godine, po 14. pat, Pčelarskog udruženja Bratstvo je održiva ova manifestacija Medot i pčelnite proizvodi vo investicije vo vašeto zdravlje. Moram da pojasnam i deka ova godina slavime 70 godini postojanja na našeto združenje. На ова манифестација ќе бидат изложени повеќе производи освен медот, матичен млеч, поленов прав, берга, восок и слично. Млечаните ќе можат слободно да дојдат да вкусат од нашите производи. Манифестацијава ќе трае денеска, 12. октомври, 13. и 14. значи до сабота. Оваа година е малце, од самата пролет, малце беше потешка оваа година, ради што имаше дождови цела пролет, имаше многу врнежи од дожд и пчелите не можеа добро да собираат мед, меѓутоа можам да ја кажам дека една просечна година во однос на количините. Како што кажа нашиот председател, оваа година ни е јубилејна во однос на постоењето на нашето друштво Братство од Прилеп. Јас би се обрнал околу организацијата на оваа манифестација и многу сум пријатно изненаден од излагачите, тоест е воведена некоја новина во аранжирањето на тезгите, на самите тезги и во пакувањето на медот и другите пчелни производи. Што значи, сметам дека ова манифестација традиционално е успешна и сметам дека ова година ќе биде уште подобра. Јас не би сакал да се навраќам од годините. Тоест, прв официјален документ за нашето друштво е од 53-та година, но најверојатно е и постаро, бидејќи тој документ веројатно е изваден од претходните генерации. Но да не се предлачеме многу, прилично старост е 70 години, тоа е едно од најстарите друштва во општина Прилеп. Уште едно сакам да кажам дека имаме прилично нови млади пчелари што почна да се занимава со оваа дејност и лично мене ми е гордо што привлековме да тие се сплотат во нашето друштво. Да не ширам многу, благодарност до сите. Целта на ова манифестација е да ги запознаеме граѓаните со медот и другите пчелни производи за нивните хранливи вредности, да може да вкусат, да знаат кое, како и зашо и зашто се користи. Како и секоја година традиционално присуствуваме на оваа манифестација Медофестот во Прилеп, медот и пчелните производи инвестиција во вашето здравје. Се занимавам повеќе од 20 години. Оваа година, покрај медот и другите производи што ги нудиме, како издружение, како и пчелар, годинава прв пат се промовирам апикомора, која е добра за белодробни заболувања. Апикомората се наоѓа во близи на градот Прилеп, местото викано Сарика, Шатаров камен. И може да ја посетат во период кој ќе се активни пчелите од април месец до август. Значи имаме изложено мед ливацки неколку врсти, имаме изложено мед од поречието, значи костен и даб, имаме изложено млеч, прополис, полен, комбинација нивна за сите врсти за подобрување на здравјето и за енергија. Изложивме еве и пример како се
апсорбира или се конзумира воздухот од пчелите преку специјални кошници, например, апи кошници. Тие се кошници кои се затворени, кои нема добир со луѓето што ја употребуваат терапијата и преку инхалатор го вдишуваат сиот воздух, едноставно природата и здравјето во еден здив.